Механизација на компанијата Жикол од Струмица, ангажирана од локалната самоуправа на општина Кочани, неколку дена работи на дел од улицата Димитар Влахов кај раскрсницата со улицата Лазар Андонов, на ископ и поставување цевки за прифаќање на атмосферската канализација. Каналот кој се предвидува да биде во должина од околу 300 метри, ќе ги прифаќа атмосферските води од крсносницата на улицата 4-та Македонска бригада, па се до раскрсницата на улицата Димитар Влахов и Лазар Андонов, и истите ќе бидат насочени во покриениот одводен канал, така наречен Белски дол, ке ветеринарната станица. Со ваквиот градежен комунален зафат ќе се придонесе да се намали опасноста од поплави на објектите кај крстосницата со улицата Димитар Влахов. Според Александар Гицов од секторот за урбанизам на општината Кочани, во оваа фаза на поставување атмосферска канализација во југозападниот дел од градот ќе се продолжи во наредните месец и половина, а со овој проект ќе бидат опфатени атмосферските води од улицата над Стришанската чешма и оние кои доаѓаат од кај Панагюрот. Со овој комунален зафат, Обштината Кочани е меѓу редките обштини во државата која на квалитетен начин го решава прифаќањето на атмосферските води во градот, притоа спречувајќи поплави и несакани последици за граѓаните, посебно за оние кои живеат долж улиците во градот, каде што надојдените атмосферски води од обилните дождови навлегуваат и во подрумските простори, дуќаните, па дури и во куќите.